Име на предметот: Уметничка слика, девојка. Современа уметност, автор Муамер Ејруп, роден во Скопје. Ејруп е македонски ликовен уметник кој создавал во реален стил, со употреба на слободни потези и линии, без да обрнува внимание на деталите. Тој е еден од основачите на современата ликовна уметност во Македонија. Период и датација: 1955 година. Потекло: Депо за дела од современата ликовна уметност и е изложена во Одделот за современа уметност на Националната установа Завод и музеј Битола. Материјал и техника: маслени бои на платно. Димензии: 70 на 110 сантиметри. Кратка приказна. На сликата е претставена девојка. Седната е на диван на кој има послано черга, односно старинско килимче. Во позадината е ѕид на старинска куќа. Девојката е во центарот на сликата, исправена, со рацете прекрстени и потпрени на горниот дел од нозете. На главата пак има шарпа со повеќе набори. Облечена е во раскошна староградска облека, која завршува во долниот дел во вид на шалвари. Горниот дел и е широко отворен, а под него е кошула со широка јака и на средината петлица во вид на кружен медаљон. Сликата е карактеристична по мирот, по спокојството, по тишината која ја доживува девојката, онака замислена, замечтаена во старата куќа, некаде кон крајот на денот. Авторот со сликава ни зборува за судбината на младата девојка која е осамена, мирна и замислена седи во стариот дом, чувствителна кон неизвесната иднина. Без реално прецизни детали, во сликата се потенцирани само внатрешните чувства. Сликата е сепак мајсторски нацртана, со мајсторска едноставност, но и прецизност. Употреба: Сликата е изложена во одделот на постојаната поставка на Битолскиот музеј и е мошне важна за следење на развојот на културата и творештвото во Битола и афирмација на институцијата Национална установа, Завод и музеј од Битола.